По жестоките реакции на граѓаните за двојно поскапениот паркинг на Клинички центар, што беше предвидено со мерките против загадувањето на воздухот, скопскиот градоначалник Петре Шилигов денеска истакна дека утврдени се пропустите и најави дека на утрешната седница на Советот на град Скопје ќе се дискутира за паркингот на Клинички центар да биде иземен од одлуката да се плаќа двојно поскап паркинг во денови кога е загадено. Тој смета дека паркирањето во Скопје треба да биде унифицирано и додаде дека за тоа разговараат со Општина Центар. Соопшти дека денеска има состанок со градоначалникот на Центар Саша Богдановиќ токму на оваа тема. Ќе разгледаме и можноста да дел од паркинг зоните кои што се во една поинаква употребна вредност им не бидат опфатени со оваа одлука. Размислувавме исто на соодветната тема, меѓутоа мора да имаме соодветна одлука на Советот на град Скопје, така што верувам дека утре на една како дополнителна точка при носење на вакви интервентни мерки да можеме да има дискреционо право градоначалникот да одлучи кои од паркинзите нема да бидат опфатени. Клинички центар е еден од таргет, бидејќи тој не служи само за паркирање, туку служи за сериозни потреби на нашите граѓани. Вчера граѓаните плаќаа по 70 денари час на Клинички. Реагираа и на социјалните мрежи дека со неподвижни пациенти морале за 5 часа на Клинички да потрошат 350 денари. Шилигов денеска информираше дека за животната средина се грижи така што на работа оди пеш или користи електричен автомобил кој не загадува.